Ili. Ajde, da probam. Ова е местото на смртта на 44-годишниот Велешанец кој жив не успеал да стигне на другата страна од патот. Крај на преминувањето е жи... На преминувањето е животот. Ајде. Ова е местото на смртта на 44-годишниот Велешанец кој жив не успеал да стигне на другата страна од патот. Крај на преминувањето е жи... Што ми е со тоа е? Погребално. Чао.